Неутрализирање и уништување на непријателските сили кои ја запоседнаа територијата. Учесниците во вежбата засилен механизиран пешадиски батальон во напад на ниво на задачата. На армискиот полигон Криволак, денеска беше изведена националната тактичка вежба со боево гаѓање. При реоценувањето го завршивме со високи оценки и покажавме како се сака татковината и како она што е создадено и она што е освоено како стандард и компатибилност со НАТО го одржуваме. Имавте можност да го видите високиот степен на обученост и извежбаност на припадниците на арама кои се дел од оваа средна пешадиска батальонска група. Председателот на Република Македонија и врховен командант на вооружените сили им порача на учесниците во вежбата дека тие ја докажаа својата подготвеност и ја оправдаа довербата што ја имаат граѓаните во припадниците на македонската армија. На оваа вежба покажавте подготвеност за соочување со најсериозни предизвици. Ова ги потврдува оценките што ги добивате кога учествувате во мировните мисии, но и оценките кога учествувате во вежбите со нашите партнери. Уште еднаш сакам да ви честитам за вашата подготвеност, за сето ваше знаење, за сите ваши вештини и вашата пожртвуваност. Своите способности и вештини преку вежбата ги демонстрира единиците на механизираната пешадиска бригада, засилени со полкот за специјални намени и воздухополовната бригада. Околу 800 припадници од различни родови на армијата учествуваа во денешната вежба која успешно заврши. Овој настан е во рамки на одбележувањето 25 години армија на Република Македонија.